Зборува глас од Македонија. Зборува глас од Македонија. Емисија што допира до сите наши сонародници ширум светот. Добро вечер, почитувани слушатели. Ви се јавуваме со радиопрограмата Глас од Македонија, што се емитува секоја недела од 6 до 7 часот на вечер преко етерот на радиостаницата CMR на Бранова должина 101.3 FM. Ова радиопрограма за овој час нека ви пренесе со мислите во вашата прва татковина Македонија, во земјата на сонцето и градината на рајот. Нека топло допре зборот и песната македонска во вашиот дом, а вие бидете секогаш дел од нас, за да и ние бидеме вечно со вас. Па, пријатна разонода со вашиот уредник и водител Драгица Белчевска. Обично човек треба да биде спремен и на нешто што не и очекува. Во случајов мојата прехлада во ова летно време. Но затоа пак морам да се спротиставам, иако од себе ќе ја дадам целата моја енергија, за да, ако не со друго, брн со македонската песна, да ги развеселам вашите срца. На самиот почеток, со роденденска честитка на нашата мила сакана ќерка и внука Мила Белчевска. На 8 август, ќе го славиме твојот трет роден ден, сакана наша мила. Многу желби за среќно и весело детство, од срце ти посакуваме ние, а истовремено ќе ти речеме честит роден ден, хапи брде мила од тато Александар, мама Алекса Белчевски, дедо Никола, баба Драгица, тета Кристина и тета Марија со тетин Бени Шатоу. Хапи брде мила, ви лави ја. Денес ми е роден ден, гостино го сакам. Ако некој не дојде, ке ми биде мака. Денес ми е роден ден, гостино го сакам. Ако некој не дојде, ке ми биде мака. Утре, 7 август, е празникот Воспение на Света Ана. На 8 август е Летна Света Петка, а на 9 август е Свети Климент Пантелеймон. Токму и вечерва ќе дадеме прилог за овие три светители. Иако низиниот главен празник е на 9 септември, Православната црква денес го празнува Успението на Света Ана, мајката на Пресвета Богородица и Марија. Денес верниците одат во манастирскиот комплекс посветен на Света Ана во село Малоишта кај Битола, кој е единствено во рамките на Националниот парк Пелистер. Се верува дека овој манастир има чудотворна моќ за двојките кои не можат да имаат деца.
Некои и сега го практикуваат обичајот вечерта помеѓу 6 и 7 август да преспијат во манастирот за да добијат пород. Во близината на манастирот има и лековита вода што извира од коренот на една бука. Света Ана била ќерка на свештеникот Метан. Со својот маж Јоаким 50 години живееле без деца, а потоа во подоцнежните години ја родила Марија Пресвета Богородица. Јоаким со години бил скршен од болка поради што нема деца со Ана. А приказната вели дека во една прилика отишол во пустина, каде што со денови тагувал, но еден ден му укажал ангел кој му рекол дека Господ ќе го благослови со дете. А подоцна истиот ангел го видела и Ана. Кога се родила ќерката Марија, Ана и Јоаким му ветеле на Господ дека детето ќе му го посветат на храмот, затоа се верува дека луѓето со ова име се среќни и носат позитивни животни промени. На 8 август, како што реков, е празникот Летна Света Петка. Иако тоа се три Света Петки, меѓутоа меѓународот е позната како една Света Петка. Култот кон Света Петка кај нашиот народ е многу расширен. Таа се смета за заштитничка од разни несреќи, но и од многу болести, поради што народот ја нарекува уште и Мајка Параскева. Многу лековити извори се поврзани со нејзиното име и се наречени Петочни води. Петков ден како домашен празник со служба посветени на Света Петка, со чекање гости и со други обичаи и свечености, го празнуваат голем број македонски семејства. За Света Петков ден ќе зборуваме и за таа Света Петка на 27 октомври. Но имен ден празнуваат Петко, Петкана, Параскева и Пенка. Ние во вечерашнава наша емисија ќе се задржиме со Параскева Петка, позната кај Света Петка Епивадска или Трновска. Незиното житие вели дека е родена во Епиват во Тракија, меѓу Селиврија и Цариград, на брегот на Средоземното море, кон крајот на 10-тиот век. Родителите биле побожни, а така ги воспитувале и своите деца. Имала брат по име Евтимије, кој подоцна станал епископ Мадицки, и Параскева уште од млади години покажувала интерес за монашкиот живот. Кога ја умреле родителите, Параскева заминала во Јорданска пустина, каде што долго живеела во молитви, пост и плач. Се хранела со пустинско растителна храна, само еднаш во денот и тоа на вечер. Долго време дјаволот се обидувал да ја одврати од приврзаноста кон Бога. Се преправал во разни форми, па и како звер ја напаѓал, но таа не се поколебала. Кога остарела, ангелот Божји соопштил дека треба да се врати во родното место, зашто е дојден часот кога треба душата да му ја даде на Бога. Оставија пустината и врати се во својата татковина, бидејќи таму треба да го оставиш телото на земјата, а со душата да преминеш кај Господа. Параскева набргу се вратила во родното место и никому не кажувала која е. Набргу умрела, а бидејќи жителите на нејзиното родно место не ја познавале, ја погребале не на селските гробишта, туку одделно како странец. Била погребана близу до морскиот брег, а во близината имало еден столб и на него седел некој столпник. По известно време морските бранови сфрлиле тело на некој патник кој умрел на брод, а морнарите го фрлиле во морето. Тоа тело набргу почнало да се распаѓа, од што засмрдела целата околина, така што тука не се минувало. Тогаш столпникот слегол од столбот и замолил некои луѓе да го закопат мртвото тело за да не смрди. Тие почнале да копаат во близина на брегот и за нивно изненадување нашли тело на жена, но не му посветиле поголемо внимание, зашто, како што си мислеле, ако било на некоја светица, Господ порано со некој чуда ќе укажел на него. Телото на жената Света Петка го закопале, а врз него и телото на патникот што го исфрлило морето. Ноќта на еден од тие луѓе по име Ѓорѓија му се сонила царица на светол престол со многу светли војници. Ѓорѓија тогаш паднал, а еден од војниците му пришол, го подигнал и го прекорил што телото на Света Петка го погребале заедно со смртеното тело на патникот. Ѓорѓије, зошто го презревте телото на преподобната Параскева и заедно со неа го сохранивте смртливото тело? Веднаш земете го телото на преподобната и положете го на достојно место, зашто Бог сакаше да ја прослави на земјата работа своја. Тоа и светицата му рекла:
Побрзай да ги земеш моите мощи и да ги положиш на достойно место, бидеки не можам повеќе да ја трпам смрдејата од тој труп. Оти јас сум жена и мојата родбина е Епивад, каде повеќе сега и живеете. Таа ноќ истото и се сонило и на некоја жена. Утрото и двајцата ги раскажале соновите, пошто со голема свеченост телото на Света Петка било откопано и погребано во црквата на светите апостоли Петар и Павле во Епивад. Подоцна телото на преподобна Параскева било повеќепати пренесувано од едно место на друго. Најпрви цар Јован Асен во 1238 година измолил телото на преподобна Параскева Петка да биде пренесено во Трново. Тука телото останало подолго време поради што таа се вика и Трновска. Но кога турците го зазеле Трново, мощите на Света Петка биле пренесени во Влашко, а кога Влашко паднало под турска власт во 1396 година, княгињата Милица го измолила султано да ѝ дозволи да ја пренесе во Србија. Тогаш биле погребани во Белград. Но кога и Белград го освоиле турците во 1521 година, светите мощи биле однесени во Царград, каде што се прославиле не само меѓу христијаните, туку и меѓу муслиманите. Но и тука во патриаршиската црква, каде што биле погребани, не останале за секогаш. Во 1641 година мощите на Света Петка и ги пренесол во црквата Три светци во светиот град Јаш, каде што почиваат и денес. Во спомен на преподобната Параскева Петка Трновска, Светата православна црква го восстановила празникот, што се празнува секоја година на 27-ми, поново, иначе 14 октомври, што во народот е познат како Петков ден. Народот во некои случаи не ги разликува трите Параскеви Петки, туку најчесто ги идентификува само една Петка, најчесто со Света Петка Трновска, но ликот на овие светци го почитува и празнува достоинството со домашни служби и со големи собери и панаѓури. Култот кон Света Петка кај нашиот народ е многу расширен. Та се смета за заштитничка од разни несреки, но и од многу болести, поради што народот ја нарекува уште и Мајка Параскева. Многу лековити извори се поврзани со нејзиното име и се наречени Петочни води. И додека на 7. спроти 8. август во моето родно Велгошти се прославува празнично нашата летна Света Петка, која ни е и заштитник на селото Велгошти, затоа пак 8. спроти 9. август во Охрид се слави празникот Свети Климент Пантелемон. Вече ве завршуваме со прилогот за Свети Климент Пантелемон. Свети Пантелемон е роден во градот Никомидија во 3. век. Пораѓањето бил наречен Пантелеон, што значи во се како лав, но подоцна тоа им било заменето со Пантелемон, што значи се милостив. Уште во детството бил воспитуван во христијанска вера, бидејќи мајка му била христијанка. Меѓутоа таа се упокоила кога Пантелемон бил се уште дете, а неговиот татко бил многу божен, кој го носел сина си во идолскиот храм и во паганско училиште. Одејќи кон училиштето по патот, Свети Пантелемон го запознал стариот христијански свештеник Ермолај, кој подоцна ќе го крсти. Свети Ермолај го засакал Пантелемон и Господ му внел во срцето желба да го просвети момчето со светлина на вистинската вера. Свети Ермолај живеел со два други свештеници, Свети Армири и Свети Армократ, и сите тројца биле преживеани од масакарот на 20.000 христијани во 303 година. Кога се враќал од кај учителот, видел мртво дете на патот каснато од змија. Првиот впечаток бил страшен, бидејќи живата змија лежела до детето, кога го повикал со зборовите на старецот и Божјата благодет, тој се обратил со молитва кон Христа за помош. Најнаш детето се разбудило од сон, а змијата умрела. Пантелемон многу се израдувал и веднаш побарал да биде крстен од Ермолај. Тој веќе станал познат како лекар, кај него се обраќале многу на помош. Еднаш донеле еден слеп,
кој што никој не можел да го излекува во градот. Поучен од Божиот дух, Пантелемон го повикал вистинскиот Бог преку молитвите и тој човек оздравел и поверувал. Поради тоа и тој наскоро маченички пострадал како христијанин. Наблюдувајќи ги неговите дела, лекарите дознали дека Пантелемон ги лекува затворениците христијани и затоа се пожалиле кај царот. Царот кога го повикал, го праша каква вера исповеда и му рекол дека треба да исповеда верата на многуте богови. Тој му рекол: «Јас сум се откажал од лажните богови и ги го прославувам Христа». Потоа го замолил императорот да донесат некој болен, од кој лекарите одамна кренале раце и рекол дека тој ќе се помоли на живиот Бог и ќе го исцели. Предизвикувајќи ги и оние така наречени лекари да го сторат истото. Луѓето донеле некој парализиран човек кој си од живот бил болен. Паганските лекари се молеле на нивните идоли за исцелување на болниот, но ништо не се случило. Свети Пантелемон со помош на Господ Исус Христос и болниот бил излекуван. Императорот се разјарил, го убил излечениот, а Пантелемон го дал на измачување. Биле доведени тројцата свештеници кои го вовиле во христијанската вера. Тие ја исповедале својата вера пред императорот и биле обезглавени. Свети Пантелемон бил люто измачуван, но сепак ги преживувал маките. Разбеснет, Максимијан наредил да му ја отсечат главата. Војниците, сакајќи да му ја пресечат главата додека се молел, останале в чудо невидени, кога нивните мечеви се стопиле на неговиот врат. Откако завршил со молитвата, се чул глас од озгора како го повикува. Војниците биле преплашени, но Пантелемон ги повикал да го извршат тоа што им било наредено. Потоа неговото тело било фрлено во оган, но не изгорело. Христијаните го извадиле од огнот и го погребале неговото тело. Тоа се случило во 305-та година, а дел од неговите мошти може да се најдат во неколку манастири и цркви во Романија, а дел од нив почиваат и во рускиот манастир на Света Гора. Свети Пантелемон се повикува во молитвите за водоосветување заедно со Ермолај и другите чудотворци. Ете, тоа беше прилогот за Свети Климент Пантелемон. А уште еднаш сите кои ги носат имињата на Света Ана, Света Параскева или Света Петка и Свети Климент Пантелемон, нека им се честити и вечни. А ние ќе дадеме и родендински честитки за две мои пријателки, а тоа се Мица Кочовска од село Велушина и Олга Марковска од село Любојно. На денот на Света Петка, на 8 август, се родени двете мои пријателки, Мица Кочовска од село Велушина и Олга Марковска од село Любојно. Честитки за долг и понатамошен живот на Мица Кочовска испраќаат синовите Джими и Баби Кочовски со својата фамилија, како и на Олга Марковска, ќерките Силвана и Кети со своите фамилии, за да долги години слават вака и во добро здравје и веселба. Па честит роден ден и тебе, Мица, и тебе, Олга, исто, а вака да се радувате уште многу-многу години заедно со внучиња, па и правнучиња. Тајле.
Утринското кафе е навистина и најсладко. Меѓутоа, тоа е и за ваша душа. Но тоа може само Тим Хортонс, посебно во Скарборо и Ист Йорк, чии собственици се Стив и Дени Браун, со нивниот татко Джордж Браун од село Буф. Но не е само тоа. Во Тим Хортон можете да си земете утрински појадок, исто така донаци или крофни, како и други сладки јадења, но и да си ордирате јадење, сендвичи, доколку одржувате некој митинзи. Повелете, Тим Хортон секогаш е до вас, покрај вас. Westmount Guarantee, инвеститор за сигурна гаранција за комерцијални билдинзи, за кондо, исто така Deposit Insurance Financing. Нашиот сонародник Джим Еманолидис го докажува сето тоа. Телефонот е 416-712-4038. Секој ден посакува да живее во удобен стан, во удобна куќа. Крис Клашов од фирмата Royal LePage State Realty е покрај вас. Завртете го телефонот на 905-520-1474 и побарајте го Крис Клашов, кој со неговото 20 годишно искуство најдобро ќе го реши вашиот проблем во врска со продавање или купување на куќа. Телефонот е 905-520-1474. Срцето пак на Нијагара со трите луксузни хотели во Сент Катрин, Хамптон Ин, исто така Бест Вестерн и Халади Ин. Но многу повеќе дочекот во овие хотели од страна на персоналот, а посебно од собственикот Том Ничополос, кој запознат веќе од голем број на гости од речиси целиот свет. Но не само тоа. Тие располагаат и со две спортски сали, односно фит центерс, даваат интертеймент, а за љубителите на боулинг исто така ви овозможуваат како и други рекреативни игри. Додека пак за било какви сечености, свадби, свршувачки концерти, митинзи на располагање ви стои Parkway Banquet салата со капацитет до 1000 гости. Јавете се на 905-380-1550. Да повторам, 905-380-1550. Партнер Гаулинг LLP, тоа е адвокатската фирма на сите врсти на лоери, еден од нив е и Питер Симеон. Позната адвокатска фирма низ цела Канада и Америка. Доколку имате потреба од лоер адвокат, побарајте го Питер Симеон на 416-898-4506. Повторувам, 416-898-4506. Сите знаеме дека и воздухот и водата се загадени и секој бара да оди во природа и да пие чиста вода. Но имаме и фирма Continental Carbon Group, која филтрира водата за пиење, воздухот и отпадните води. Неслучајно името на оваа фирма Continental Carbon Group со нејзиниот сервис можете да го видите во голем број на индивидуални фабрики, разни институции, државни и приватни фирми. Јавете се на 905 за ваша потреба 643-7615. Да повторам, 905-643-7615. Пред да одиме со новините од Македонија, каде ќе слушнеме вести околу договорот помеѓу Мицкоски и легалниот премиер Ковачевски, но исто така од говорот на партијата Левица Димитар Апасиев, да спомнам дека за празникот Илинден, рускиот амбасадор во Скопје не само што се поклона, туку и на колена застана и се прекрсти пред починатите борци илинденци. А сега да ги проследиме вестите, а потоа говорот на Апасиев. Оставките кои министрите на ДУИ ги најавија дека ги депонираат до премиерот Димитар Ковачевски и ќе бидат валидни под услов само ако ВМРО-ДПМН ги изгласа уставните измени, ја ставија најголемата опозицијска партија во позиција во која нема голем простор за калкулации. Со ваквиот потек, практично ДУИ го исполни барањето на Христијан Мицковски на лидерската средба во јуни, кога побара министрите од ДУИ да си заминат од власта и да влезат кадри од ВМРО-ДПМН.
Од СДСМ велат дека Мицкоски сега е на потек со што ќе одлучи дали е за Европската унија или е за изолација. Откако министрите од ДУИ поднесоа оставки кои ќе се ефектуираат веднаш, откако пратениците на ДПМН ќе гласаат за уставните измени, сега на потек е Христијан Мицкоски. Со претходно донесените одлуки на Централниот одбор на СДСМ, како и со последната одлука на ДУИ, сите услови кои ги постави Мицкоски за ДПМН да ги поддржи уставните измени се исполнети, вклучително и влада без ДУИ. Уставните измени се влезени во собраниска процедура, јавно се објавени и откако нивната содржина јавно достапна, никој, па вклучително и Мицкоски, нема ништо против таквите измени. Во моментов ракавицата е фрлена кон Мицкоски, кој по ваквиот предлог и не се појави да одговори дали ќе го прифати тоа што и самиот го бараше на лидерската. Портпаролот на партијата Наум Стојковски го повтори она што деновиве го зборува Мицкоски, дека уставни измени нема да има и дека и СДСМ да си поднесат оставки за предвремени избори. Потешко име на СДСМ отколку на ДУИ да прифата дека Артан Груби нема да им биде де факто премиер, рече Стојковски. Уставни измени со вакви фолирања нема да има. Ставот на ВМРО ДПМН е јасен. Ако сака Артан Груби, веднаш нека си поднесе оставка, но проблем не е само ДУИ, туку и СДС да поднесат оставки, ама не одповикливи и да одиме на брзи предвремени парламентарни избори, бидејќи се друго е одолговлекување и играње играчки. Добро е што ДУИ по 20 години власт е подготвена да замине во опозиција, од каде што ќе може да одговараат за криминалот и да ја докажуваат својата невиност. Првиот вице-премиер и министер за политички систем Артан Груби во интервју за Косовската телевизија Т7 рече дека полидерската средба на Ковачевски и Мицкоски е единствен услов за ВМРО ДПМН да ги гласа уставните измени беше излегувањето на ДУИ од владата. Ние ќе се откажеме од власта, само опозицијата да ги гласа уставните измени, рече Груби. Минатата недела на Комисијата за уставни прашања беа изгласани заклучоците за пристапување кон измена на Уставот, на која ВМРО ДПМН гласаа против. По ова расправата за потребата од уставни измени поминува на пленарна седница која е закажана за 18 август, но опозицијските пратеници остануваат на ставот дека ќе гласаат против. По ова, председателот на Собранието Тала Џафери најави дека доколку не се обезбеди двотретинско мнозинство, ќе го одложи гласањето. Ова ќе биде нашето единствено излагање по предлогот затоа што сметаме дека материјална расправа е безвредна, бидејќи вие, премиере, направивте сметка без крчмар. Влеговте во процесот вртоглаво без да обезбедите двотретинско мнозинство. Кога го концепирав говоров, се обидов и да фатам некои прибелешки од вашето излагање со цел да ви реплицирам, меѓутоа тоа се безвредните рецитации, флоскули и панегирици кои вие секојдневно ги вртите, така што навистина е излишна материјална расправа по ово прашање. Така што се ова што ние денес го збориме е на обична козметика, знаејќи дека влегуваме во еден лузерски процес, бидејќи вие навикнавте и сакате и нас како македонска нација да не навикнете на порази. Првото нешто беше францускиот предлог за бугаризација. Спортски кажано, вие, еве го и министерот Османи, изгубивте 17-2 во овој процес. Независни германски експерти ви кажаа дека ова е чудо на бугарската дипломатија. Или како што велат антимакедонските кругови во Софија, ова е смрт на македонизмот, овој спој на необализам и неоврховизам. И тие велат полекичка и на рати. Ви кажаа, применуваат врзва салама тактика. Не знам дали не гледате или се правите дека не гледате. Или весецкаат на парчиња. Или да се искажам, еве италијански, италијаните имаат дека, велат една изрека, кокошка се кубе пердув по пердув. Дипломатски, жаргонистички кажано, вие сте искубана кокошка во споредба со византиската грчка дипломатија или бугарската дипломатија која ви направи хеттрик во овие процеси. Следно, историјата влезе како дел од преговарачката рамка. Наместо да преговараме за копенхашки критериуми, ние ќе преговараме каков бил цар Самуил, каков бил Гоце Делчев, какво било и Линденското востание. И што е најтрагично, не обезбедивте никакви државнички гаранции дека нема да има нови вета. И тоа не само од Бугарија,
Бугарија има уште 35 пати шанса да ни стави вето и ќе ни стави. Ќе ни стават и други земји. Ќе ни стави Франција како што ни стави. Како што го излизгаа зајав за преспанскиот со тие видео бимови каде што Макрон велеше гласајте на референдумот и после тоа Макрон ви стави. Вие сте недоветни да водите дипломатија и треба тоа да си го прифатите. Или ќе ни стават други земји, ќе ни стави Холандија која што латентно е исламофобична и цело време става за Западен Балкан, цело време става вета. Не успеавте да обезбедите такви гаранции. Следно, имаме унилатерална изјава за македонскиот јазик, званично архивирана во европски архиви, дека македонскиот јазик, на кој јас и вие се разбираме, е западно-бугарски диалект. Од тука, СДСМ, гледам колегите, се провоцираат која ќе им речеме само СДС. СДСМ, МТО во СДСМ, е забрането со преспанскиот договор. Вие немате право да се нарекувате Социјал-демократски сојуз на Македонија. МТО станува СДС Михајловистичка. Вие сте предводници на неоврховизмот заедно со бализмот во владата. Вие не вративте век и пол назад во периодот на пропагандите кога брат со брат се убивал, едниот се пишувал србин, другиот бугарин, третиот не знам што. Вие тоа го вративте. Бугарски тајни служби ве работат, вие занемувате пред... И на крајот, во овој дел, никој не говори за правните последици. Не е ова така само. Не е ова како што ни викавте. Па добро, бугарите ки внесеме и толку како што... Како бе толку? Абе, не е така. Знаете зашто не е така? Затоа што ние немаме граѓански концепт на држава, туку имаме етнички концепт, ние имаме трибалистички заостанат примитивен концепт на држава. Ние сме поделени на етнички групи. И тие етнички групи имаат колективни права, за разлика во Бугарија каде што немаат. Тоа значи дека секој народ кој ќе го споменувате или малцинства ги викаат у светот, ама ние сме политички многу коректни, има право, потоа има колективно право, имаме лек специјалис за малцински права на тие заедници. Имаат право на образование, ќе се вадат нови бугарски пасоши, еве сега за 250 денара министерот им возможи. Значи, ќе се вадат нови бугарски пасоши за да децата во Струмичко учат на бугарски, еве сега како што ги шетаат. Или ќе се овозможи радио и ТВ програма на македонската телевизија на бугарски јазик, каде што ќе ви пуштаат документарци како Гоце Делчев бил бугарин, како Илинденско преображденско востание и така натаму. Потоа, празници на малцинствата ќе треба да ставиме државни и ќе ни го стават тој празникот за Сан Стефанска Бугарија. Така, и ние самите ќе си го славиме празникот во кој што дел од картата на Македонија со Охрид како столица е дел од таа Сан Стефанска Бугарија. Или државно финансирање на културни клубови. Овие Ванчо Михајлов, Цар Борис III, Фердинанд и како, тие ќе треба сега со државни пари вие да ги финансирате и на крајот квотите за вработување. Како што имаме рамковен сега за албанците, ќе имаме така рамковен и за бугарите и ќе ги вработуваме по квоти. Значи, никој не ги кажувате правните последици кои од тоа ќе произлезат, од тоа преамбула, ставање народ и тоа е тоа. Сега одиме на другата тема. Темата за ЕУ versus Западен Балкан. Веќе ви кажав, не е само Бугарија проблем во ова геополитичко прашање. Проблемот се некои држави во Европската Унија кои се против Западен Балкан, кои се латентно исламофобични, вие видите структурата на Западен Балкан, тоа е енклава, нас не држат како во зоолошка градина. Ние сме обкружени од сите страни со Европска Унија, ама не сме во Европска Унија. Таму е Босна, таму е Косово, таму сме ние, таму е Црна Гора и Србија. ЕУ има криза на лидерство, ЕУ не знае кај тера. Од тука не само ветото на Бугарија, известни следни вета се ветото на Холандија, и ветото на Франција, а и ветото на некои други земји. Европа, видете ги проблемите со кои таа се соочува. Видете ја граѓанската војна во Франција со алжирците, тунижаните, мароканците. Видете ја Фландрија која сака да се отцепи од Белгија. Видете ја Каталонија која сака да се отцепи од Шпанија. Значи, не на Европска Унија, во овој историски момент, не е дојдено до проширување. Нашата генерација, за жал, нема да дочека да влезе во Европската Унија. Го чекаме возот од кога бевме забавачиња и првачиња. И што ни направивте? Само капитулации, само анонимусни бирократи од ЕУ кои ни навиваат часовници и ни викаат затнете го носот и голтајте. Голтаме, колку пати треба да голтаме? Премиере, 40 пати уставот го менуваме.
Еве професорката која предава уставно право не учеа дека устав се менува со рака која трепери. Тоа значи дека со ум треба да визионирате нешто. Што вие правите? 40 амандмани имаме на устав. Колку пати ние треба да голтаме? Голтавме за фирм, така, името. Ајде, за 6 месеци ќе беше. Голтавме за знамето, голтаме за рамковниот, голтаме за територијалната, голтаме за преспанскиот, каде што становме северномакедонци, голтаме за двоезичност и легална без подпис на председател, голтаме за добрососедство со окупаторот кој на времето... Колку пати, бре, луѓе, ние треба да голтаме? Имате ли вие кичма, имате ли вие достоинство, имате ли национална гордост, имате ли некој идентитет кој сакате да го заштитите? Вие наметнавте лузерски менталитет на овој народ и затоа вие ќе си ја добиете историската шамарница на следните избори. Вие сте една одродена политичка елита која е најголем крвник на македонскиот народ. Вие нижете само пораз до пораз без визија за новиот мултиполарен свет кој геополитички се раѓа. Вие предадовте добиена утакмица. 4 од 5 постојани земји членки на Совет на безбедност на Обединети нации не имаа признато под уставно име. 150 од 200 држави не имаа признато под уставно име. Ние добивме суд во Меѓународниот суд на правдата во Хаг, добивме судски спор и вие отидовте со заевистичката стратегија на All-in и изгубивте. И ние сме сега Норт Македонијан за сите. Вие сте недоквакани да водите држава и политика. Вие немате антиципација, вие немате политичка мудрост да антиципирате штетни последици. И ќе ви го кажам примерот со кипарските грци, може би Маричич го знае, бидејќи е нереализиран професор по меѓународно право. Кога на кипарските грци им понудиле еден ваков глупав предлог, како што вие го прифативте, им рекле take it or leave it, или ова, или 100 години, вика, ќе чекате сега да решите спорот. Знаете ли што одговориле тие мудри византици? Рекле, што е 100 години во споредба на вечната наша кауза? Така и вие, за секое ваше историско понижување, сега земете или оставете, земете или оставете. И сега треба да го делегитимираме овој процес во кој што вие не воведовте и во кој што одутре, верувам, ке си останете сами, бидејќи никој од опозицијата нема да ви земе збор. Удавете се во септичката јама во која не доведовте. Вие, премиере, сте еден октроиран премиер. Вие сте наметнат премиер. Се обидов да ве најдам во 120-те понудени пратеници на СДС од 6-те изборни единици. Ве нема никаде. Вас никој не ве гласал за вие да бидете премиер. И вие сега под диктат нас ни подметнувате кукавичко јајце на уставни измени. Следно, нема реципроцитет во процесот. За да ве фермаат во дипломатија треба да имате реципроцитет во процесот. Еве, земав само два документа, чисто да ви илустрирам кога ние сме биле држава, кога нашите предходници од Југославија воделе држава, како тоа изгледало. Ѓорги Димитров, еден комунист кој го даде Гоце Делчев да дојде од Софија, неговите мошти во Скопје. Тој првпат дозволи македонците во Пиренска Македонија да се изјаснуваат како македонци. 56-та година е последниот попис после кој им е забрането на македонците да се изјаснуваат на македонци. Еве ги резултатите од 56-та година. Околија Сандански 89% македонци, 7% бугари. Околија Петрич 82% македонци, 15% бугари. Околија Благоевград, поранешна Горна Џумаја, 52% македонци, 45% бугари. Разлошко 49% македонци, 39% бугари. Гоце Делчев 45% македонци, 40% бугари. Округ Благоевград 63% македонци. Ние таму каде што реално има македонци не правиме ништо, а овде каде што реално нема бугари, колку бугари има? Има бугари колку да ги ставиме на еден концерт на Риблја Чорба да ги собер. И тука креираме вештачко бугарско малцинство со образложение дека тоа не е ништо страшно. Како, бре, луѓе, не е страшно? Имате 16 пресуди од Страсбур, од Европскиот суд за човекови права. Немате ни една дипломатска нота со која барате признавање со цел да не сте им се мешале, да не сте им се мешале за нашите сограѓани во Пиринска Македонија. Следното кое што го промовирате е историскиот ревизионизам. Историскиот ревизионизам е погубен, историскиот ревизионизам е brainwashing на нашите дечиња кои што учат со фейк учебници, кои што комисии ќе им ги пишуваат
каков бил цар Самуил, каков бил Гоце Делчев. Ајде пак да ве вратам во времето кога имавме држава. 1947 година, извор, Министерство за народна просвета на Народна република Бугарија. Видете од позиција на сила како ние тогаш им сме наметнували услови на бугарите, а не како ние сега кога сме понижени и навредени со вашата недоквакана дипломатија. Вика, во учебникот, во бугарскиот учебник, по историја за трети клас, на страна 40 и на страна 41, Самуиловата словенска држава не треба да се представува како Западна Бугарија. Самуиловата држава е држава предимно на македонските Словени и како таква треба да биде представена. Ова е кога имаме држава. Ова е кога имаме јака дипломатија, а не третокласни, треторазредни дипломати кои што немаат ни Д од дипломатија. Следно, дипломатијата цело време беше тајна. Ние не знаевме како пратеници, како орган кој вас ве контролира, ние не знаевме за што вие преговарате по ѓаволите. Целиот процес беше нетранспарентен, опозицијата исклучена под странски диктат на туѓа држава која има територијални претензии спрема нас, и сега се осестивте кога немате две третини, ај сега ќе подадеме рака на опозицијата. Касно е сега, готово. После свадба тапани, помина возот за меѓу национален консензус. И на крајот, бидејќи ние сме етничка држава, доаѓаме до суштинското прашање, а тоа е дека министерот за надворешни работи во овој историски момент не смее да биде албанец, затоа што се преговара за македонскиот ентитет и идентитет. Значи, ништо не му значи, ништо не му значи македонскиот идентитет, ништо не му значи, бидејќи изразито сецесионист, ништо не му значи, тој сонува за друга држава, не за нашата држава. Од тука, етничкото прашање мора да остане во доменот на етничкиот народ кој е доминантен, тоа е македонскиот. Византија обстоила 10 векови баш поради тоа. Не можете вие да викате, не можат македонците да се мешаат во албанските етнички прашања, а од друга страна вие да ги шиткате македонските национални прашања. Како е бе тоа рамноправно? Како е тоа? Значи, затоа за етничките македонски прашања ќе преговараат само македонци и таа ќе биде меѓу македонска борба, а не меѓу етничка борба. Од тука овој процес е сосема поставен на криви основи. И сега доаѓаме, со тоа ќе завршам, до историската улога на левицата во процесот, не само на нас како левица, туку и општо на левицата. Доаѓаме во една ситуација на целосен идеолошки банкрот на буржуиските партии и од тука е историска нужност појавувањето на една нова левица, бидејќи историски се покажало дека само организираната работничка класа е државотворна. Не овие корумпирани елити, не овие бизнисмени, не овие недоквакани, нереализирани професорчиња, само работничката класа е државотворна. Тоа го покажавме на Асном, тоа ќе го покажеме пак. Почитувам премиере, децата на транзицијата која што вие ја направивте, која што ја ограбивте, пораснаа и сега ви дишат во врат. Сега сме двајца, на наредни избори ќе бидеме двоцифрен број. И тоа го прави левица, тоа го прави, конечно сме внатре и ве инклинираме кон македонизмот. Да не беше левица, до сега се ова ќе шитневте. Значи, левица го направи македонскиот патриотизам повторно кул. Левица е новата генерација на македонските неподмитливи политичари со која што ја воскресна чистата совест на нацијата. И затоа левица ќе ви пресуди вас како социјалдемократи на наредните избори. Ние повторно ќе ја воскреснеме републиката и затоа, македонски народе, не паѓајте во духот. Овие квислинзи ќе завршат на буништето на историјата, а некој од нив и во затвор, верувајте. Повторно ќе се роди новото сонце на слободата, а уставни измени нема никогаш да има. Ви благодарам. Македонската православна црква Свети Наум Охридски од Хамилтон со свештеникот Ангел Станчев ве повикува секоја недела и за македонските православни празници на заедничката богослужба од 10 часот утрото. Но не е само тоа. Повелете за било какви свечености, свадби, крштевки, слично. На располагање ви стои банкетната сала која собира капацитет до 400 гости. За било какви информации јавете се до менаџерката Мери на 905-975-5395.
Апелирам и до сите вас да помогнете радиопрограмата Гласот од Македонија. Вашата поддршка ќе овозможи било со донација, реклами, честитки, да ја помогнете и да продолжи понатаму да се емитува ова радиопрограма. Кујната пак е огледалото на вашата куќа, но затоа пак фирмата Тримак Гранит е вистинскиот мајстор за каунтертап. Елегантноста и квалитетно направениот каунтертап, било од гранит, кварц или мермер, ја открива убавината. Не чекајте, јавете се и побрајте го Алек Кирков, мајсторот за каунтертап. Телефонот е 365-888-6096. Да повторам, 365-888-6096. Дали знаете дека нашиот сонародник Джан Јоновски со својата професионалност го зазеде заменик директор или вајс президент во Bank of Montreal? Investments for High Net Worth Individuals. Телефонот е 416-827-7809. Но тука и комерцијалната фирма за купување и продавање на објекти, билдизин и слично, VP Cushman & Wakefield. Ова фирма со нашиот сонародник Кен Карулас. Бизнисот го има проширено дури во 60 држави во светот. Ако ви имате потреба од него, побарајте го на 416-756-5406. А трите модерно опремени ресторанти Elgin Water Manor во Stony Creek, Terrace on the Green во Миссисага, Lincoln Estate во Vineland, Ontario, ви нудат и да ги направите вашите свадби, армаси, крштевки слично, повелете на еден фамилијарен ручек или вечера во нивните ресторанти. Собственикот Питер Трајковски со задоволство ќе ги направи вашите веселби да бидат незаборавени. Телефонот е 905-459-4447. 905-459-4447. Оркестарот Децата од Буф со нивниот раководител Крис Клашов, познат не само во македонската комуна на Канада и Америка, туку и низ целиот свет, и ке преку 40 години ги забавува македонците, а е единствен оркестар со автентична жива музика овде во нашата околина. Затоа за вашите свадби, армаси и слично, побрајте у Крис Клашов на 905-520-1474. Да повторам, 905-520-1474. Македонската православна црква Свети Климент Охридски со храмот самата црква го краси самото Торонто. Во неа на располагање ви стоја три реномирани сали за вашите фамилиарни веселби, свадби, свршувачки, крштевки и друго. Јавете се на 416-421-7451 и уживајте во домашен амбиент. Истовремено повелете на неделните богослужби, а исто така и за македонските религиозни празници од 10 часот утрото. Овој пат, наместо коментар на неделата, последните минути ќе ги искористиме со убавата македонска песна. Благодарам за вашето ценето внимание, но со желба да не слушате ината недела од 6 часот навечер на 101.3 FM, кога ќе дадеме специјална емисија за 110 години од поделбата на Македонија на Букурешкиот договор 1913 година. Уште еднаш, честити нека ни се празниците Света Ана, Света Петка и Свети Климен Пантелемон, а од редакцијата на Глас од Македонија, вашиот уредник и водител на Глас од Македонија, ми посакува добра ноќ. Светов не су видел, еј каква жена, усни ко зрели цреши, тело ко мрена. И долги руси коси, меки ко свила, а сакав се да дадам, тујка си да ве слушам. Елизавета, ајде, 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 проклета биди. Еве за нашата Елизавета, оливе, ајде!
ministra. I toa što go nemam, biti go dam. Ej, da te imam, beti, bar jedna večer. I ti da probaš usni, slatki ko šeker. Aj, aj, Elisaveta. Aj, aj, prokleta biti. Aj, aj, Elisaveta. Silno čuka, kako srca tve. Sve što imam za tebe, duha evo gradi me. Jedno srce, kako srca tve. Za milion pakneš i znam ke bideš moja ti. Za milion pakneš i ke te kupam, znaješ li. Nema ne, ne može. Znaj od ustive za milion pak ne ži, znam ke bideš moja ti. Za milion pak ne ži, ke te kupam, znaješ li. Nema ne, ne može zlato da te pregrne. Ogažeš ok, jas ti nudam, znaj od ustive. Dami gospodo, Fiorita!